Нешто поврзано со Франција и Македонија, поврзано со францускиот јазик, со уметноста, со традицијата на соработка, која што долги години ја негуваме, односно ја негуваат Франција и Македонија. Продолжуваме со следниот разговор. Во студиото на ЈАСАКА Македонија, Матијас Васкец, председател на Друштвото пријателство Франција-Македонија, и Марија Николовска, студент по француски јазик и книжевност, како еден вид на преведувач на сето на кое што ќе ни го каже Матијас. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро, добро најдовте. Ова утро сте заедно со нас за да им кажеме на нашите граѓани, да им доближиме еден прекрасен настан кој што го организира Сдруженијето пријателство Франција-Македонија, книжевна вечер со музика и поезија под наслов Соаре во градината. Ајде малку поблиску за настанот, но поблиску за настанот нешто подоцна, но морам малку да се запознаеме и со друштвото, односно со Сдруженијето пријателство Франција-Македонија. Est-ce que tu peux nous dire quelque chose sur l'historique de cette association? Bien sûr, donc l'association Amitié France-Macédoine est une association française que j'ai fondée en novembre dernier sur l'idée de l'ambassadeur de France, M. Christian Timonier, avec deux autres jeunes Français, amis à moi, qui vivent en Macédoine. L'idée, c'est de s'inscrire dans la tradition francophone du pays et de rassembler les Français, les francophones du pays, se rassembler quotidiennement, mensuellement, annuellement, voilà, sur une base autour de valeurs qui nous rassemblent en Macédoine et vraiment pouvoir se lier entre présence francophone et française du pays. Значи, Сдруженијето е формирано во ноември минатата година, значи 2017, заедно со уште двајца французи. Целата идеја за ова здружение е да се доближат македонските франкофони во суштина и да се сплотат на некој начин. Нешто додека говореше го подразбира, францускиот јазик навистина прекрасен јазик, да се слуша, Франција е прекрасна земја, морам да потенцирам, а посебно парижанките се воодушевувачки кога ќе се видат. Но ајде да ни спомнете малку и реченица две, да ни објасните за овој прекрасен настан Соаре во градината кој што се одржа. Est-ce que tu peux nous dire quelques phrases, quelques mots sur la soirée au jardin, en effet? Bien sûr. Donc la soirée au jardin est une soirée qui a pris place jeudi dernier à la résidence de France, sur la volonté, encore une fois, de Monsieur l'ambassadeur d'ouvrir les portes de la résidence et plus précisément les jardins au public pour la première fois. Donc malheureusement, voilà, suite à quelques gouttes de pluie qui sont tombées, l'événement a pris place à l'intérieur, mais dans une ambiance au jardin d'intérieur. L'idée, c'était de faire un partage de la culture macédonienne avec la communauté française et francophone, en invitant plusieurs académiciens, poètes, musiciens macédoniens francophones à se représenter devant nos membres et à partager ensemble voilà, la culture macédonienne francophone du pays. Значи, заедно со помош на амбасадорот неговата екселенција Кристијан Тимоние, дојдовме до идејата да организираме едно соаре во градината, односно соаре au jardin. Идејата е да се поканат повеќе академици, професори, дури млади студенти, ученици и сите тие на едно место да ја споделат, односно да ја прославиме културата, француската култура и заедно и македонската. Бројни македонски поети, писатели, книжевници беа присутни на токму таму, исто така и студенти, како што кажа Марија, токму и ти беше дел од овој настан. Кои звучни имиња можеше да се, односно се слушна таму? Quels sont les académiciens, les professeurs qui ont été invités, en effet? Pour cet événement, donc l'académicienne Madame Katisa Kulavkova et le professeur Vladimir Martinovski étaient invités pour un débat littéraire sur le sujet de l'apport français dans la création littéraire de ces mêmes auteurs. Débat modéré par une de nos poétesses invitées, Nataša Sardzovska, aux côtés de deux autres poètes, de jeunes poètes macédoniens francophones, Josip Kosev et Agnesa Chavoli, aux côtés de musiciens macédoniens donc, qui ont proposé un intermezzo, un intermède musical, mais aussi voilà, de jeunes élèves étudiants français en Macédoine qui ont lu les poèmes en français, tandis que les auteurs les lisaient en macédonien. Donc l'idée était vraiment d'avoir un mélange entre la jeunesse, entre la nouvelle génération, l'ancienne génération, ceux qui font la France et la francophonie en Macédoine de plus longue durée, et de nouveaux jeunes talents macédoniens francophones. Целото соаре во суштина започнува со една литературна дебата помеѓу двајца академици, односно професор Катица Килавкова и професор Владимир Мартиновски, кои што дискутираат за влијанието на Франција и на францускиот јазик во македонската култура и литература пред се. Потоа имавме поети Наташа Сарджевска, исто така и млади писатели како Јосип Коцев и Агнеса Чаволи, кои што сите
читаа на своите мајчини јазици, а потоа имавме и превод, односно препев на француски јазик кој што беше прочитан од студенти, односно ученици, а сето тоа беше придружено со со едно интермецо, значи со музика, имавме виолинисти, пијано, така натаму. Прекрасна вечер, навистина прекрасна вечер. Марија, ти студираш француски јазик и книжевност на Филолошкиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Така. Што е нешто ќе го кажеш за францускиот јазик? Јас веднаш кога се видовме ти кажам, германски се запишав само заради тоа што францускиот ми е многу тежок. Ми изгледаше на многу тежок јазик. Каква е неговата карактеристика, специфика, колку студентите пристапуваат да го изучуваат овој јазик и колку ете во Македонија се практикува да се збори француски? Така, значи јас почнав да учам француски уште од многу мала по иницијатива на моите родители и тоа беше едно искуство, па можам да кажам многу интересно. Доста време го изучувам јазикот, навистина си бара, значи бара напор малку, меѓутоа мислам дека доколку се сака се може, а што се однесува до студентите кај нас на факултет, оваа година имаме, мислам дека се повеќе и повеќе студенти и поголем интерес за јазикот и за култура, за француската култура, бидејќи Париз, знаете, градот на светлината, тоа сите сакаме да го посетиме, за да го посетиме Париз, јазикот. Версајските градини, секако. Навистина, прекрасни се. Оно што исто така сакав да те прашам, односно да го прашам и Матијас, е кои се идните планови на Сдруженијето? Quels sont les futurs plans de cette association? Et effectivement, l'idée, c'est de continuer à se retrouver sur une base régulière, de faire des activités en collaboration avec d'autres partenaires francophones, français en Macédoine, donc de se développer, d'inviter la communauté macédonienne francophone et les Français présents dans le pays à nous rejoindre, bien entendu, nous retrouver sur les réseaux sociaux à SOAFRMK et de pouvoir continuer à se retrouver autour de ce qui nous rassemble en Macédoine, mais aussi bien sûr faire la promotion de l'identité, de la culture macédonienne en France, puisque le travail qui m'attend à présent de retour en France est de faire la promotion non seulement de la soirée, mais bien entendu de la culture macédonienne pour un pays qui est peut-être un peu moins connu en France, mais qui regorge de talent et qui a beaucoup de possibilités. Се заљубува јазикот. Да, во иднина имаме планови да се организираат се почесто вакви настани каде што ќе се зближуваат двете култури, односно каде што ќе се препознаат идентитетот македонскиот и францускиот идентитет, и каде што во Франција би можело подобро да се запознае Македонија и обратно во Македонија подобро да се запознае Франција. Целата идеја е така да се промовира, да се поканат на некој начин сите студенти кои што се и ученици, сите во суштина да го изучуваат јазикот и да се збратимат. Може да самиот крај, како ти се допаѓа Македонија, колку време си тука? Me подразбам. La Macédoine, est-ce qu'elle t'appelait? Tu es ici combien de temps? J'ai découvert la Macédoine effectivement lors d'un voyage d'été en famille. J'ai beaucoup aimé. J'ai effectué un stage d'études dans le pays qui s'est soldé par une embauche peu de temps après. Donc j'ai eu le plaisir de travailler pour une certaine période ici. J'ai découvert le pays il y a 4 ans déjà. Et j'ai essayé de m'investir autant que je pouvais dans cette période de temps, puisque j'ai beaucoup apprécié non seulement l'accueil qui m'a été réservé par les Macédoniens, mais aussi la culture qui se rapproche de ma culture méditerranéenne, puisque je viens d'une ville de la France qui s'appelle Sète, qui m'a d'ailleurs inspiré cette initiative poétique via leur festival des Voix Vives. Et donc je me suis senti vraiment familier ici et j'ai eu la volonté de m'investir dans le pays, en lien avec mon pays natal, la France bien sûr. Земјата ја открил пред 4 години за време на едно семејно патување тука и во суштина се заљубил во земјата и во гостопримството, да речеме, на луѓето и сакал да инвестира, да се вложи во нашата култура и во неговата, да се спојат и инспириране од неговиот настан, во настанот што се случува во градот Сет, тоа е неговиот роден град. Настанот се вика Voix Vives или Живи гласови и на некој начин сака да го рекреира истово, значи тука кај нас со цел да се спојат двете култури. Јас ќе се заблагодарам за утренско гостување, навистина беше драго да имам во студиото на Јасака Македонија. На следното соарие ние ќе бидеме присутни во Сдруженијето. Благодарам.